својата природа, коруптивните дела се вршат во тајност и дискреција. Од штетата предизвикана од корупцијата, без исклучок страдаат граѓаните и јавниот интерес. Таа, во голема мера, негативно влијае врз економијата на една земја, нејзиниот развој и просперитет. Во многу случаи, доказите излегуваат на површина само со помош на внатрешни или надворешни укажувачи. Токму поради тоа, овие лица заслужуваат најголема почит. Како постапуваат институциите? Законите во нашата држава предвидуваат законска обврска јавните институции да назначат овластено лице за прием на пријави за заштитено внатрешно пријавување за корупција. Заштитено внатрешно пријавување укажувачот врши во институцијата, односно правното лице, за каде има сомневање за незаконско дело или дело со кое се загрозува јавниот интерес. При внатрешно пријавување, укажувачот пријавува кај овластеното лице за прием на пријави од укажувачи. Тоа е лицето кое во институцијата, односно правното лице, е овластено да постапува по пријави од укажувачи. Укажувачот може да изврши пријавување и надвор од институцијата, односно правното лице за каде го врши пријавувањето, и притоа таквото пријавување се смета за заштитено надворешно пријавување, но само под услови пропишани со законот. Институции кои се надлежни за надворешно пријавување се Министерството за внатрешни работи, надлежното јавно обвинителство, Државната комисија за спречување на корупцијата и Народниот правобранител. Transparency International Македонија пак, во рамките на проектот Застапување на имплементација на законодавството за укажувачи во Македонија, активно го следи спроведувањето на овие законски обврски за заштита на укажувачите. На онлайн платформата за заштита на укажувачи можат да се најдат основни информации за заштитено внатрешно и надворешно пријавување и заштита на укажувачите. Платформата собира информации од државните институции, како и информации за пријавени случаи од укажувачи со значително подобри податоци, од кои ќе може да се добијат мерливи резултати за имплементација на Законот за заштита на укажувачи. Заштити и пријави. Од тебе зависи.